Периодите од мај до јули и септември-октомври од секогаш биле најповолни за туристичките водичи, зашто судејќи според искуствата, токму тие месеци главниот град е најпосетен од странски туристи. Спомен куќата на Мајка Тереза, споменикот на Александар Македонски, камениот мост кој води кон старата Скопска чаршија, Скопското кале, Матка, се само дел од знаменитостите кои се вклопуваат во приказната за старото, но и модерно Скопје. Токму тука, во близина на централниот плоштад Скопје, во позадина се наоѓа споменикот на Александар Македонски. До лани ова време тој беше полн со странски туристи од Србија, Бугарија, Хрватска, Словенија, Германија, Полска, па дури од далечните Јапонија, Кина и Јужна Кореја. Годинава сликата е сосема поразлична. Ги нема странските туристи со фотоапаратите во рацете, а причина за тоа е пандемијата со COVID-19 со која се бориме веќе 5 месеци. Тоа што пак ги спречи туристите да дојдат во земјава, туристичките водичи и придружници ги остави без работа. Ние се наоѓаме пред спомен куќата на Мајка Тереза. Илузорно е да зборуваме која е Мајка Тереза, значи тоа е една личност од светско значење, светата Мајка Тереза од Калкута. Овдека на ова место постоела црква, католичка црква, посветена на Светото Исусово срце, каде што Мајка Тереза е крстена. Бранко Босилков е туристички водич веќе 34 години. Во својата животна кариера поминал многу предизвици, војни, ембарга, затворени граници. Но пандемијата со коронавирусот ја доживува како најголем удар за екзистенцијата на неговата професија. Дефинитивно пандемијата предизвика најголем застој. Сум работел, значи, и во времето на распадот на Југославија, границите не функционираа на север, пак спрема Грција, спрема Бугарија, спрема другите земји беше отворено. Не се осети таков песимизам како сега, за време на пандемијата. Значи, тотално запирање и дури еден страф за иднината. Покрај знаменитостите на Скопје, кој е секогаш еден од приоритетите на агендата на странските туристи, Босилков вели дека во зависност од карактерот на програмата, кој го преферираат туристите, странците ги сакаат и Охрид, Битола, Крушево, Берово, Стоби. Околу 970 туристички водичи во земјава летово нема да можат да им ги покажуваат овие бисери на гостите од надвор. Босилков вели дека во последно време се повеќе му се јавуваат колеги наместо заинтересирани туристи. Последнава недела една полска група го скрши мразот, храброс, дојдоа со маски, без маски, онака лежерно, а неколку дена низ Македонија, што морам и да пофалам дека пољаците со големи симпатии последниве 10 години доаѓаат во Македонија. Сега пред малку една унгарска група беше. Се надеваме, иако прогнозите не ни даваат многу простор за оптимизам. Туристичките работници во кои влегуваат и туристичките водичи сега чекаат спас од државата. Преку протест бараат поддршка за ситуацијата, зашто како што велат во секоја држава, туристичките водичи се карактеризирани како општествено полезна дејност. Единствено кај нас на некој начин беше тоа прашање игнорирано, оставено на страна и сега не добиваме апсолутно никаква поддршка од државата. Барањата се, ние не сакаме нешто што е нереално, значи сакаме врз база на пријавени приходи за минатата година, барем 50% да биде дадено како поддршка оваа година, или сме спремни да седнеме и да разговараме. И додека бројот на заболени од COVID-19 во земјата не стивнува, очекувано бројот на туристи опаѓа. Последните статистички податоци покажуваат дека бројот на туристите во мај 2020 година во однос на мај претходната година е намален за дури 99,2%, а бројот на ноќевања за 97,6%.